Imate predavanje za monetarnata politika. Што е тоа што е значењето на вакви предавања за студентите? Да, благодарам на прашањето. Задоволство ми е како и секогаш да бидам со студенти. Конкретно за ова предавање, идејата е да се позборува подетално за монетарната политика, кои се основните концепти, постулати на монетарната политика, глобално, во глобални рамки, но и конкретно во случајот на Република Македонија, како таа се спроведува, кои се предизвиците со кои што се соочува Народната банка како институција која што е одговорна за имплементирање на монетарната политика и нормално кои се клучните механизми, инструменти кои што Народната банка ги користи за носење на одлуки за монетарната политика. Секако ова пракса на присуство во научно-образовните институции е редовна пракса на Централната банка преку која што ние настојуваме да го дисеминираме нашето практично познавање од областа во која што работиме. И какво значење според вас токму тој дел соработка на ваквите нашите финансиски институции со високото образование во случај со економскиот факултет во Штип? Па да, јас ценам дека е од исклучителна важност да има добра соработка помеѓу Централната банка како институција која што има секако голема експертиза во областа на спроведувањето на монетарната политика и воопшто во однос на макроекономските политики, бидејќи институција во која што навистина се вложува во човечкиот потенцијал, во кадар, имаме многу добар кадар кој што има одлична експертиза во оваа сфера и соработката со научно-истражувачките институции секако од огромно значење за размена на нашите искуства, нашето знаење со образовните институции. И малку за актуелниот момент во државата, постојано се говори за економскиот раст, задолжувањата, финансиската стабилност или нестабилност на државата во наредниот период. Има ли анализи, работи ли на Народната банка на овој план, кои се прогнозите во поглед на стабилноста наша, стабилноста на денарот и воопшто економскиот раст во државата? Да, значи Централната банка на редовна основа ги следи сите макроекономски движења во државата, а два пати во текот на годината изработува еден целосен сет на макроекономски проекции кои што ги офаќаат сите клучни сегменти, значи реалниот сектор, вклучително бруто општествениот производ, инфлацијата, монетарниот сектор, но и екстерниот сектор. Последните проекции на Централната банка беа изготвени во ноември и беа презентирани пред јавноста. Проекциите наши, односно нашите средноручни видувања се дека по забавената економска активност во 2016 година и падот на економската активност во првата половина на 2017 година се очекува постепено закрепнување на овој сегмент и за целата година, а очекуваме, значи за целата 2017 година, очекуваме економски раст од околу 0,5%, кој што понатаму во наредната година и годината која што следува постепено би завршувал до одредено ниво од околу 3%. Во однос на стабилноста, мислам дека нема никакви дилеми во однос на стабилноста на курсот и воопшто макроекономската стабилност. Впрочем, Централната банка со години покажува дека има адекватен капацитет и инструменти да ја одржува стабилноста на курсот, која што е од клучно значење за одржување на целокупната макроекономска стабилност во економијата, за очекувањата, перцепциите на економските агенти, домашните економски агенти, но и странските економски агенти, од кои што зависат странските директни инвестиции во нашата економија, а секако тие се еден од клучните фактори и двигатели на растот, нормално заедно со домашниот сегмент. И уште едно прашање постојано во држава, често пати се споменува моментот на политичка нестабилност и незиното влијание на економскиот раст, на странските инвестиции. Колку е реална опасност од политичката нестабилност да влијае на овој сегмент? Значи, реално постои опасност, постои ризик политичката стабилност негативно да се одрази. Впрочем, ние се соочуваме со таа состојба, че ние во предходните три години имавме солиден економски раст. Во просек економијата растеше со околу 3%, и тоа беа стапки на раст кои што беа едни од повисоките во регионот на Централна и Југоисточна Европа. Меѓутоа, со да речем со ескалацијата на политичката состојба и повисоката политичка неизвестност, растот забави во 2016 година, ние очекувавме тој да биде повисок, но тој забави, а во голема мера оценуваме дека тоа е резултат на зголемената политичка неизвестност која нормално се одразува негативно врз очекувањата на економските агенти.
Впрочем, и падот на економската активност во првата половина од оваа година сметаме дека е во голема мера резултат на повисоката политичка неизвестност. Но постепено очекуваме стабилизирање на овие состојби и веќе враќање во некој нормален текот следната година па натаму.